По она што се договаравме, таман и да најавиме, да искористиме оваа шанса. Во понеделник имаме своевидно една донаторска емисија. Ќе гостуваат тука неколку дечки од Сапорт Кочани. Идејата ќе биде да додека они зборуваат и објаснуваат ситуацијата во Кочани, што им е потребно на повредените и така натаму, да имаме еден бројчаник со донации кој што ќе иде директно на страната на Сапорт Кочани. Кажете им на пријатели, вашите блиски, кој е во можност во понеделник. Дечките од Сапорт Кочани ќе бидат во студиото на Инфомакс. Организираме една своевидно донаторска емисија, кој може нека помогне, пошто на овие луѓе ќе им е потребна многу голема помош. Јас ги гледав тие нивни последни објави на социјалните мрежи. Се работи за навистина тешко повредени лица. Дел се со инвалидитет од највисок степен, дел се со понизок степен на инвалидитет, но нивните повреди се навистина страшни, бараат сериозна нега. Дополнителен проблем е што во болницата во Кочани во моментов не може да се носи со тој товар на пациенти. Потребна ќе биде огромна помош за враќање во некоја нормална состојба на овие луѓе, за нивно лекување, за нивен третман, така да кој колку може нека донира. Таква е ситуацијата и со Кочани, како и сѐ у држава, полека се подзаборава што се случи таму.